Драган Паунов повторно подпиша за тимот на Осогово. Неговиот настап за кочанската екипа ќе биде во недела кога жетварите гостуваат на Тиверија, но сепак како вистински спортист Паунов нема да настапи против довчерашните колеги, туку неговото повторно деби ќе го има во четвртото коло, кога Осогово како домаќин ја пречекува екипата на Брегалница Голак. Инаку кога смека и третолигашите, викендов се игра третото коло. На 7 септември од 16:30 се среќаваат Брегалница Работник Џумајлија, Каменица Саса Напредок Здравје Радово, 14 октомври Беласица, Овчје Поле Слога, Баби Јака и Тиверија Осогово.